Добар ден. Здраво, здраво. Заврши јаки лигава. И заврши прва лига. Прва лига, мора прва лига да заврши. Оваа лига може да ја именуваме и прва лига. Да. Како поминавте лично? А, јас сум задоволен. Споредено со тоа какви мајстори присуствуваа и мојата маленкост во овој спорт, Така? јас сум презадоволен. Увек може подобро, али топ. Секогаш може подобро, така? Првиот ден кој што беше катастрофален, ладно, зима, невреме, дождови. Да, првиот ден многу беше студено, за разлика од сега. Обратно пропорционално, наместо сега да биде студено, четврто коло, првото промени со водава ни прават, од сабајле, ова све поплавено е. Од зидот, таму, така? Све е тоа под вода. И споредено со сите тие ситуации на терен и со фондот кој го имаме општо, јас сум презадоволен. Дај Боже што почесто да имаме. Што мамци повеќе употребувавте денеска на спин лигава? На спинов, па 70% бев на воблер, општо цела лига. А блинкер, силикони? 20% бев блинкер, спинер и 10% бев силикон. И највише и на воблер ги фатив рибите, може и дека највише му дадов време. Али неизвесна лига, секоја рунда се мењаа резултатите, еден иде горе, еден доле. Многу динамично. Да, да, напето до последна рунда. До последна рунда напнато. Инаку, кој риболовен стап, односно трска, употребувате, потоа чекрек, конец? Чекрек, па е, конец на Shimano Power Pro, мислам дека е 0,10 Така. плетеница, од постариот модел со четири нити, машинка на Спро Red Arc, што е можеби најпродаван модел на Спро као машинка и докажан на Балканов, многу користен и за на спин и за на пловка. Трска користам на Енерготим 5 со 15 акција. Звучи акција малце 15. Да, 5 со 15. Звучи малце као потешка и појака, но мене ми е идеална за ултралајтов. Фрлам одлично и од 3 грама мамци. Па еве и овој сега што го фрламе од грам и пол глава силиконска. Так. А се справувам со цела река. Така да не мора баш да биде и 0 со двојка, 0 со тројка. Така. Некоја преултралајт, за да може да покрие разни терени. Пошто ултралајтот на малце места кај нас го користиме, а со неа фаќам и на Вардар, и на Треска, Македонски Брод, Така. на Лепенец, Радика. Секаде во Македонија. Да, и надвор од Македонија. Да. Универзалка ми е за тој некој стил до 10, 15 грама. Одлично. А и за ултралајт, првенството и лани, оваа година, со неа го минувам и ми ги покри сите ситуации. Све е и до балансот, еве ова како е добро избалансирано. Така, многу добро. Тоа е многу битен детаљ исто. Така. За да работи Да имате правилно. чувство буквално целосно на контрола. Да биде, ете, појака, а да се справува со тродупло полесни од неа у ранг да биде. Така. И во акција, и во снага. Вие сте активни на социјалните медиуми, Аки Рибар и Рибарите. Имаме група со Група, скоро огромна 8000 група членови. Која што е многу позитивна. Да. Секоја чест. Благодарам. Благодарам, Аки, за Таму ќе го продолжиме дружењето после дома. Да. На интернет мрежите. Преку социјалните медиуми ќе го продолжиме виртуелното дигитално дружење. И поздравувам сите кои ќе не гледаат, колеги. Поздрав до вашата емисија, стално што дава поддршка и убави зборови. Респект и почит до вас и бистро. Бистро, бистро, Аки.